Севда Захариева неколку години талка по улиците и бара некој да ѝ помогне. Живее во барака во скопската населба Ѓорче Петров, но 10 години е без струја. Вели дека таа не гледа со едното око и дека има диабетис. Зема инвалидска пензија, но мака мачи да го помине месецот. Ја леб на крај. Се тројца, за лекој давам, за него, за мене лекој. Не можам, 3000 евра имам, а и пускала со 3000 евра, 5000 евра ми бараат. 300.000, тоа 500.000 евра. Немам толку ми, толку пензија да платам. Колку да пензија не можам. Голема сума е. Таа секоја сабота доаѓа кај спомен куќата на мајка Тереза за да добие топол оброк. И бездомници чекаа на ред за да не останат гладни. Помош им дава Здружението Љубезност, кое преку социјалните мрежи ја буди свеста кај граѓаните. Освен овде на оваа локација, по завршувањето на овој настан, се упатуваме и на други три-четири локации во градот, каде што се движат, престојуваат или привремено, нели, живеат бездомниците и делиме оброци. Започнавме со 70 оброци 2013, сега делиме од 170 до 230 оброци. Социјално загрозените надежта ја гледаат во хуманите граѓани. Инаку земјава во светски рамки е рангирана на осмо место за фрлање храна според бројот на жители. Проценките се дека граѓаните фрлаат 12.000 тони храна.